Повеќенаменско возило за косење трева, одржување на зелени површини, чистење на сообраќајници, тротоари и слично, набави Општина Штип во соработка со јавното претпријатие ИСАР. Одвоени се повеќе од 2,5 милиони денари за ваквата машина, која е од големо значење за градот. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека тенденција е да се обноват машините и опремата со која располагаат јавните претпријатија. Во изминатиот период од буџетот на Општина Штип испланиравме и преку субвенционирање на јавното претпријатие одвоивме повеќе од 2,5 милиони денари за набавка на повеќенаменска машина, возило, кое што ќе служи за одржување на зелени површини, за полесно чистење на сообраќајниците, на тротоарските површини, на рабниците кои што се наоѓаат на самите сообраќајници. Така да, ова е тенденцијата кон која што се стремиме, полека но сигурно да се обновува машините и опремата која што јавните претпријатија ја имаат, за да бидат повеќе функционални и полесно да ги одржуваат сите површини кои што се во нивна надлежност. Возилото има опција на него да се постават разни приклучоци, со што ќе се третираат зелени површини, ќе се коси висока трева и грмушки, ќе се перат улици под висок притисок, а овозможено е и косо косење на тревата. Станува збор за мултифункционално возило на кое има можност да се стават разни приклучоци, а во моментот ние располагаме со приклучоци за третирање на зелени површини, односно за косење на високи трави, грмушки, приклучок со кој ќе вршиме отстранување на ураснатите ивичњаци и тротоари. Имаме приклучок за перење под висок притисок, кој ќе го користиме за јавните површини, за бекатонските подлоги и патеки низ градот Штип, и исто така имаме приклучок за странично косење на високи треви на сообраќајниците во општина Штип. Со помош на ова повеќенаменско возило, Штип ќе може да задоволи поголем дел од потребите на граѓаните и да го направи градот почисто место за живеење, посочи Јорданов.